Една стара мудрост вели дека оној кој нашол пријател, нашол богатство. Во духот на оваа мудрост е и нашето патување за Рим, преку католичката црква од Македонија, со единствена цел да присуствуваме на беатификацијата на мајка Тереза. Нашата група беше сочината од гевгеличани и богданчани, а попат ни се придружија и скопјани, охригјани и струмичани. Секој со својата мисла и секој со својата радост, дека ќе присуствува во Рим на прогласувањето на мајка Тереза за блажена. Но пред пристигнувањето во Рим, патем посетивме неколку места кои се интересни за разгледување, но и за наше збогатување со нови видици и нови откритија. Првата дестинација која всушност значеше и мал одмор после денонокното патување беше Венеција. Патувањето до островот град го направивме со брод. Со оваа пловидба ги чувствувавме разликите на животот на море и на копно. И создававме слика на туристичко пристаниште кое ги собира бродовите од Медитеранот и светот. Спокојно ги разгледавме и убавите фасади на Венеција, кои во својата вековитост почнале да добиваат сива боја, што кажува дека ретко жителите од Венеција може да си дозволат да ги обноват фасадите. Водата која ги обиколува зградите не дозволуваат слободен пристап и лесно изработување на фасадирањето. Може би пак затоа Венеција плени со својата оригиналност и со вечната тема на животот, менувањето и минувањето на времето, под превезот на несигурната судбина. Венеција ја доживуваме повтор пат. И повторо видување таа е прекрасна и волшебна. Нема ми со своите погледи која таа повеќе ги впива во нашите изморени нозе, кои сепак не се предаваат од напорното патување. Возбудата како да ја доживуваме прв пат и како по прв пат да ги гледаме убавините на Венеција. Но сепак, чекорејки ќе ги најдеме истите пријатели, маскерати, кои не фотографираа со својата умешност да им посветуваат внимание на туристите за да заработат некое евро. Чекориме и воздивнуваме, без да знаеме дека го минуваме познатиот мост на воздишките. И во овој период од годината гулабите се важна атракција на Венеција. И покрај катедралата Свети Марко, која овој пат ја гледавме и анализиравме од сите страни,
Големо внимание посветивме на площадот на Венеција и на главните посетители, гулабите, кои може би уште кратко време ќе го имаат задоволството да се насладуваат од раците на посетителите, затоа што Венеција умира во сјајот на својата тага, постепеното пропаѓање под Јадранското море. Нешто слично како Атлантида, која никогаш повеќе не го видела суво своето копно, така и Венеција паѓа во канџите на времето, иднината која ќе биде за неа и болна и тешка. Патувањето до Рим е вистинско доживување за нас, затоа што можеме да ја почувствуваме тегобноста да се живее во голем град, да се патува со воз или метро и да се стигне до саканата дестинација. Рим има брзи и комотни возови. Секој посетител мора да знае дека штом влегол во Рим, влегол во градот на уметноста и културата, градот на вечната цивилизација, затоа што Рим го носи епитетот вечен. Меѓутоа, импонира фактот што Рим не е само град на уметноста, туку и надарената смисла за практичност и рационалност во политиката, управувањето и организацијата на државата, порано царството. Рим ја имал судбината после распадот на царството да стане град на христијанството и благодарение на папството во времето на Ренесансата, повторно да се изгради културно и уметнички. Сјајот на Рим повторно е вратен со изградбата на базиликата Свети Петар во склоп на Ватиканската палата. Нашата група првата посета ја направи во Ватикан, самостојна држава на чие чело е папата, римски бискуп и првосвештеник на католичката црква. Државата настанала во 20-тиот век, односно во 1929 година. Во базиликата Свети Петар се чуваат посмртните останки на Свети Петар, кој бил распнат на местото на денешниот двор, каде што постои споменик изграден во чест на Свети Петар, кажувајќи за неговата судбина и за неговото распнување со главата надолу, како знак дека не е достоен да се понесе со распнувањето на Спасителот, Исус Христос. Базиликата Свети Петар започнала да се гради 1506 година. Незината реконструкција била доверена на Браманте, а подоцна била доградувана и разубавувана од Рафаело, Микеланџело, Перузи, Сангало, кои со своите дела и дале раскош и вистинска убавина на базиликата. Базиликата е премногу раскошна со својата големина. Во 24-та година од својот живот,
Микеланджело ја изработува пиетата која го прикажува мртвиот Исус во рацете на мајка Марија. Оваа пиета е поставена на самиот влез во базиликата. Базиликата Свети Петар е најголема во светот. Ако погледнете во височината на нејзината внатрешност, ќе видите дека нејзината купола представува најголемо изработено уметничко дело на светот, со височина од 120 метри. Таа восхитува со многобројните уметнички дела. Златната боја на фреските и сликите е од вистинска златна прашина. Не е чудо што базиликата и во најново време се доградува и реновира, се обновува и разубавува. Оден во ден се зголемува посетеноста, но и самата таа нуди различност од посета до посета. Така што, доколку ја посетите за некоја година, повторно таа ќе ви понуди нови убавини. Со други зборови, никогаш не можете да ги откриете нејзините детали и убавини целосно. Затоа и ви е потребно постојано посетување и поклонување пред портите на најголемото светилиште во светот. Во базиликата се наоѓа и статуа на Свети Петар, споменик што е постојано допиран од посетителите. Многу слични статуи во светот ја имитираат оваа во Ватикан, но ниту една ја нема уметничката големина. Статуата е овде затоа што Свети Петар престојувал овде. Во базиликата се наоѓаат повеќе капели. Капела Пиета, со истоименото познато дело на Микеланджело, капела на Свети Себастијан, Доминиковиот мозаик што ја прикажува мачаничката смрт на светецот, капела на Пресветиот Сакрамент, капела Грегоријана, богато украсена капела од 16. век, Клементова капела, со споменик на папата Пии VIII и многу други што ја даваат посебна убавина и одбележе на базиликата Свети Петар. И покрај тоа што базиликата е католичка, сепак тоа не е причина и луѓе од други вери да ја посетуваат и да и се воскитуваат на грациозност. Под базиликата се наоѓаат ватиканските крипти, кои ја чуваат богатата збирка на старохристијански саркофази и многубројни папски гробници. Криптата се дели на два дела, Гроте Нуве, каде е капелата Свети Петар, и Гроте Вечи. Хадриановиот мавзолеј, или попознат како Ангелска тврдина, ја разгледуваме само на минување. Оваа тврдина е користена како затвор во која биле затворани значајни личности. Денес, внатрешноста е музеј кој содржи фрески и различни материјали кои се однесуваат на изградбата на тврдината. Меѓутоа, шетајки по Рим, ќе забележите дека секоја зграда представува приказна за себе. Дека секој чекор за вас значи откривање на нови видици и нови страници од историјата на Рим. Продолжувајќи понатаму, се среќаваме со попатните атракции на Рим. Кочијаш кој задремал чекајки ги своите муштерии или може би пак дождот што не изненади, но уште повеќе многобројните продавачи на чадори кои никнаа како печурки. Величествениот споменик Виториано импонира со својата бела боја на млетачкиот плоштад. Изграден е поради обединувањето на Италија и величење на татковината и нацијата,
како и поради преродбата на воените вештини. Започнате да се гради во 1885 година, но му требало 40 години да биде завршен. На централното место пред влезот во зградата се наоѓаат посмртните останки на незнаен јунак, кој го дал животот за татковината во војната од 1915 до 1918 година. Почесна војничка стража постојано е пред овој гроб. На овој споменик на италијанската нација се наоѓа и конјанички споменик на Виторио Емануел II. Паркот што се наоѓа пред споменикот Виторијано е прекрасно уреден и колку што можевме да забележиме по разгледувањето на книгите и проспектите што беа наши водичи во некои од посетите, тој постојано ја менува својата убавина. Од сезона во сезона цвекината се различни. Во античко време, форумот бил место кое било обкружено со базилики, храмови и споменици, каде се одвивал обштествениот развој на градот. Пред изградбата на форумот, ова место било мочуришно земиште, но со текот на времето жителите го исушиле и на ова место почнале да ги продаваат своите производи. Поради ваквите активности, почнале да се градат згради и храмови, се додека местото не станало срце на градот, што условило и на него да се организираат собири за избори на магистрати, верски обреди и работи врзани со правосудната управа. Пожарот од 283 година го уништил форумот. За времето на Диоклецијан, тој повторно почнал да се гради, но сепак бил на удар на крадците кои го пустошеле и краделе од материјалите на градбата. На крајот, форумот станува пасиште за стока, за да во 18. век почне да се откопува и се претвори во важно археолошко наоѓалиште. На крајот на улицата од форумот се наоѓа Колосеумот. Со ова име вообичаено се означува амфитеатар. Колосеумот можел да прими над 50.000 луѓе, кои се собирале да присуствуваат на разните игри кои се приредувале. Приредбите се состоеле од борби меѓу гладиатори кои обично биле робови подготвувани за борба, лов на диви зверови донесени во Рим од далечни краеви, бродски или поморски битки, за која цел Колосеумот се полнел со вода. На крајот, тоа било место каде што биле мачени првите христијани. Шпанскиот плоштад ги спојува најпознатите улици на Рим, кои се збогатени со најубавите продавници во Италија. На шпанскиот плоштад секојдневно творат ликовни уметници кои и даваат посебна убавина на архитектурата, што пак како да ги спојува разликите на времињата од Бернини, кој ја изградил прекрасната фонтана на самиот центар од шпанскиот плоштад, до Христијан Диор или Версаче, кои последните модни трендови ги презентираат овде. Базиликата Света Марија Велика представува една од најголемите старохристијански римски цркви. Според преданието, папата Либерије, после господовото јавување и давање знак, наредува да се изгради црква токму на ова место. Интересно е што знакот за Либерије е тоа што на средлето почнало да паѓа снег. Во базиликата се наоѓа Сикстинската капела,
што фонтана ја изградил во 16-тиот век, а со фрески ја насликал сликарот Камбио. Во внатрешноста базиликата изобилува со многубројни мозаици од 13-тиот век, од кои најзнаменит е оној кој го прикажува чудото со снегот. Во базиликата исто така фасцинира косматскиот пот, направен во 12-тиот век. Проти базиликата Иван Латерански се наоѓа скала Санта или Светите скали, кои Исус морал да ги помине за да стигне до Пилат. Зградата каде што се наоѓаат Светите скали ја изградил фонтана во 16-тиот век. Подоцна во неа е сместена капелата Света Ловре, папска капела. Доколку сакате да ги поминете Светите скали, тогаш тоа мора да го направите на коленици, молејки посебно на секоја скала. Втората важна базилика во Рим, после Свети Петар, е базиликата Свети Иван Латерански, палата која Константин ја поклонил на црквата. Многубати, уништувана од плечкосувана оваа базилика, секогаш го враќала својот сјај, обновувајќи се со нови украсни предмети и скапоценности од областта на уметноста. Базиликата има пет влезни врати, во неа се наоѓаат огромни кипови на апостолите, а исто така во неа се чуваат главите на Свети Петар и Свети Павле, како и гробницата на Мартин Петти. Во Рим можевме да почувствуваме како е да се биде странец, да се носи мислата во себе дека ништо во животот не е толку далечно, ни просторно, ни временски. На некои места во Рим, пред некои цркви, моравме да почекаме, затоа што отвораа малку подоцна. Така беше при посетата на црквата Светиот Крст, а во неа, нашата љубопитност најмногу се насочи кон делот или парчето крст, кој што е дел од вистинскиот крст кој го носел и на кој бил распнат Исус Христос. Гробот на создавачот на словенската писменост Свети Кирил се наоѓа во црквата Свети Климент.
Иако овде ни беше забрането снимање, сепак се обидовме нешто да доловиме и крадешком да регистрираме дел амбиент. Ти Кирил и него има револуционерен карактер не само од аспект на создавањето на првата словенска азбука глаголицата, туку и поради тоа што помогнале во својата дејност да се закрепне феудализмот, кој во споредба со дотогашниот обществен систем на Словените, првобитната општина, бил далеку попрогресивен. Кирил и Методи создале јазик и литература, го вовеле во училиштата и црквите, а бидејќи јазикот бил народен, тој станал темелен камен во изградбата на културата кај словенските народи. Посетувајќи го гробот на Свети Кирил, забележавме надписи на плочи од сите словенски народи. Нокните часови во Рим ги минуваме другарувајки во аулата на павилјонот во кој бевме сместени, разговарајки за импресиите од градот на вечноста. Сепак, најмногу носевме возбуда за денот за кој што и дојдовме во Рим, беатификацијата на мајка Тереза, која се случи на 19. октомври 2003 година во базиликата Свети Петар, поточно во Ватикан. Процесијата ја предводеше самиот папа Иван Павле II, кој воедно го славеше и својот 25-годишен јубилеј од своето службување. Многубројни луѓе од сите земји во светот пристигнаа на овој свечен чин. За жал, споровите и сликата се мал прилог за да се каже и да се доживее она што се случуваше на овој ден. Човек може би секогаш е соочен пред заминување со она што треба да се понесе како сувенир дома, од местото на посетата. Нашиот најголем сувенир од ова патување сепак беше споменот, кој што ќе го носиме и зборот што ќе го преточиме во раскажување, кога ќе се вратиме дома. Посетата на главниот град на Хрватска Загреб дополни уште еден дел од мозаикот на нашите патувања. После огромните воските што ги имавме изминатите 6 дена, Загреб беше милување на спокојството. Но зошто? Затоа што не одмори со својата мирнотија наспроти динамичниот живот на Рим и Венеција. Загреб ни понуди една прошетка по прекрасните зелени паркови во есен, затоа што и овде температурите се уште како да се прилагодуваа на изминатото лето. Поминувајќи низ улиците на овој град, забележавме дека тој ужива во минијатурноста на своите градби, трамваи и паркови. А ние заедно со неговите убавини, полека почнавме да ги чувствуваме мирисите на Балканот и на словенските народи. Во Загреб, освен шетањето и минувањето по прекрасно уредените паркови, го посетивме и плоштадот. Меѓутоа, она што не изненади, беше малобројноста на менувачниците и барањето да се плати нешто во продавница или ресторан со куни, а не со евра. Загребчани живеат скап живот. Цените кои што ги забележавме во Загреб се на половина повисоки од оние во Италија.
Во Загреб ја посетивме и катедралата која тие денови се реновираше. Во нејзината внатрешност пак се соочивме со целосен мир и спокој. Како по обичај во автобусот на враќање, подсетуваме на она што било и поминало. Како по обичај, создаваме текст за да остане, да го препрочитуваме и може би да не заборавиме на она што било. До некое следно наше патување, до видување.